За чуварите на здравјето. Веселото срце е благотворно како лек, а паднатиот дух кос ги суши. Книга Соломонови изреки, 17-та глава, 22-ри стих. Здравјето е хармонија меѓу телесниот, умствениот, душевниот и духовниот развој на човекот. Тагата, грижата, стравот и гневот се опасни разнебитувачи на жизнерадосното битисување кои полека водат кон заболувања. Телото е како харфа на која душата, разумна и бесмртна, како музичар свири, поучува Свети Атанасий Велики, а Свети Антоний Велики потсетува: Ако те нападне гнев, веднаш бркај го далеку од себе, за да се радуваш низ цел свој живот. И современите научни студии укажуваат дека среќната и радосна смеа создава мерлива промена во човечкиот имунолошки систем. Затоа, да не го заборавиме јазикот на верата, постојано да го поттикнуваме духот на пријатно расположение и мирољубивост и секогаш да бидеме полни со надеж. Најсигурни чувари на здравјето се добрите мисли, добрите дела и благодарноста за радоста на постоењето. Веселото срце е благотворно како лек, а паднатиот дух кос ги суши. Книга Соломонови изреки, 17-та глава, 22-ри стих.